Беше тоа на 26. септември 1371 година, кога се одигра битката на Марица, во која загинаа Волкашин и Углеша Мрњавчевци, а синот на Волкашин, крали Марко, станал крал на Прилепското кралство и турски вазал. Беше тоа на 26. септември 1967 година, кога Светиот Синот на Македонската православна црква донесе одлука за отворање на православна богословија, среднообразовен теолошки центар. На почетокот богословијата била сместена во манастирот Горни Свети Илија во селото Бањани, Скопско. Беше тоа на 26. септември 1993-та, кога во Виница е отворен првиот фестивал за хумор, сатира и карикатура во Република Македонија, наречен In Vinica Veritas. На 26. септември 1993-та, во селото Довезенце, Кумановско, е осветена новоизградената црква Свети Ѓоргија. На 26. септември 1879 година е роден Александар Иванов Ненов, наречен Бујнов, револуционер, учесник во Македонското револуционерно движење, член и војвода на Македонската организација. По Илинденското востание во 1903 Бујнов го напуштил театарот и се оддал целосно на Македонското револуционерно движење. До 1905 година е четник на Скопскиот револуционерен округ, а потоа во Серско, каде станува еден од блиските соработници на Јане Сандански. По Првата светска војна е во групата противници на Тодор Александров и на генерал Александар Протогеров, предводена од Ѓорче Петров. Во април 1923 е избран за пратеник во Бугарското народно собрание. По превратот од 9 јуни се утврдува во градот Банско. По убиството на Тодор Александров, Александар Бујнов е убиен по пресуда на ВМРО на 27. септември 1924 во Банско. На 26. септември 1883 е роден Гоно Христов Манчев, македонски револуционер, учесник во Македонското револуционерно движење, член на Македонската револуционерна организација. Подоцна се приклонил на конзервативно-централистичкото крило и станал струмички војвода на ВМРО автономистичка. Во периодот 1921-23 бил струмички помошник војвода, а од 1924 станал самостоен војвода во Струмичко. Загинал во 1927 година во местноста Коджабаир, во планината Беласица, во судир со српски чети. На 26. септември 1970-та во Скопје почина Петар или Пецо Божиновски со партизанско име Кочо, припадник на Македонското народно ослободително и комунистичко движење, учесник во антифашистичката војна. Пецо Божиновски е роден во Битола на 15. јануари 1920 година. По фашистичката окупација бил член на воениот комитет на комунистичката партија во Битола и го помагал функционирањето на партиската техника. Во 1943 станал специјален курир на главниот штаб на Народно ослободителната војска. Во август истата година бил заменик политички комесар на Чета во партизанскиот одред Даме Груев, а потоа од јуни до октомври 44-та заменик политички комесар на 7-та македонска бригада. Во оружените борби бил два пати ранован. Прогласен е за народен херој на Југославија на 2 август 1952-та. На 26. септември 2010-та почина Димитар Зози, македонски театарски, филмски и телевизиски актер. Во 1976 година Димитар Зози ја завршил Високата музичка школа одсек драмски глумци во класата на професорот Илија Джувалековски, а во 1977 се вработил во Драмскиот театар во Скопје, каде на самиот почеток се пројавува во Остварување на менети за деца, толкувајќи и неколку главни улоги.
Меѓу најдобрите негови улоги била улогата во монодрамата «Дневникот на лудиот» и за својата креативност е наградуван со Републичката награда на аматерските драмски смотри.